Моите деца еве ги играт, да ги видат како и дури децата се радуват, ама и кучињата се радуват на овоа. Овоа е не знам што е. На некој џепо ли да се пуни или да не затворат. Тогаш да не умрат поарно. Да стават. Нема, сакат бетон. Нема да мрднеме, бе, луѓе, бе. Бетон нека биде им. Што е ова? Е, со стапот ќе шетам по улица. Не може, на друго место не можам, само по улица. Нека ме газат кола. Ако треба, овде, овде у бетон ќе биде све. Зеленило да нема нигде да седне стар човек, дете да заигра. У целото Авталиџе. Па тоа нели е срамота? Власт имаме ли, што не, појма немам што е ова. Ово е катастрофа. Голема катастрофа. И не е, упорито они ќе градат, па макар со полициско такво обезбеđење. Па таа полиција чива е, бе, кого треба да брани? Она треба народот да го брани, а не тие што имат пари па да се чудат каде ги стават. Не, па да не ги печалил тие. Луѓето живеат со по 5-6 илјади, нема да си купат леб, они овде ќе затвараат. Да нема кај да излезат. Тоа е неописиво и готово. Не знам што да кажам више. Еве, сега стигнав. Сега стигнав од 99 број, жената една ми рече тука. Тука ни е дом наш. Деца играт. Доаѓаме тука навечер, подвечер. И сега ги барам да им јавам. Они на работа. А овие народ, овие народ. Користат тоа. Да. Луѓето на работа. Ово е замаглена работа била. Наводно, овај, собери били, избори били за изјаснење, за планови, тоа, но никој тоа не е бил, ни знаел ни тоа. Не се памти тоа. Тоа е работа на политика, на политика, без везе, без врска. Да. Овај народ е за жалење, стварно. Тајкуните си ние, што да се не изразим погрдно, ни направија за никаде. Држава не постои. Држава не постои. Им и оди на рака на богатите, на богатите. Сиромасите нека си умрат, што ќе им е живот. Години овде во оваа населба, деца играле, сме чистеле, сме коселе, овде има комши што знаат, ова, по другото место овдека. Значи, било многу убаво, весело, не знам што стана сега згради. Згради има на секој чекор. Жалосно ова што се прави, ние сега сите тука да дежураме, против волјата на некој си да си полни џеповите. Тоа не е фер. Ова е здравје, гледајте колку згради има околу ова земјиште. Една, две и уште ќе се гради. Еве, има комши овде што имаат за градење. Што да кажеме друго? Жалосно сме сите потресени. И деца, и стари, и млади кои се на работа, кои ние по 80 години, ама жално е. Тука 50 години сме направиле.